Ме прашуваш за некоректноста према Апасиев. Нема некоректност. Некоректност е кога лажеш и манипулираш. Тоа е некоректност. Некоректност е да излажеш, за мене, ако е точно, на пример, да собереш и да ја олјуштиш партијата за 700.000 денари за патни трошоци, ако е точно, не знаеме, така? Тоа е за мене некоректност. Зошто мислите дека е олјуштување на партијата ако не олјуштување, олјуштување. Олјуштување. Ако ги користиш партиските пари. Е, сега ќе ти објаснам. Затоа што ако е точно, значи се оградувам, не знам дали е точно тврдењето на ВМРО-ДПМНЕ, така? Добро. Ако е точно дека се користени за патни трошоци, како што пишува дека се извадени, па има ли поголем апсурд и поголема хипокризија, се буниш во собрание за патни трошоци, точно, а ги вадиш парите и внимавај. Добро. Дали знаеш дека партијата има дотација во 2023 од повеќе од 200.000 евра од мои и од твои пари? Значи, тоа се пари на... Како и сите партии. Како и сите партии. Е, па види, ако сега се буниш наводно во собранието и бараш да не се користат патни трошоци, истото го практикуваш дома во својот двор. Каква е таа хипокризија?